Почитувани граѓани, последните години живееме во време во кое преовладува стравот за нашето здравје. Кога се бориме со големо зло, не само ние и целиот свет. Денес го славиме животот. Тоа нека ни даде сила да продолжиме понатаму. Овој ден нека ни даде спокој и мир во душите. Овој празник на светлината и животот нека донесе радост кај сите православни верници. Овој голем празник сегаш ги сплотува семејствата да останат заедно со почит и разбирање. Без оглед на се, ние мораме да продолжиме безусловно да шириме љубов, безрезервно да помагаме сегаш и секаде каде што можеме и каде што е потребно. Овој ден на Исусовото раѓање не учи да ги вреднуваме животот, овој ден не учи на взаемна љубов и разбирање. Овој ден не учи да го почитуваме ближниот свој. Да бидеме здрави, среќни и весели и со насмевка на лицата да го изговараме празничниот поздрав: „Христос се роди“. Честити, благословени и вековити нека ни се бадниковите и божичните празници.